Среда, 12 април, кратки вести во 12 часот. Владата го прифати предлогот на закон за ратификација на спогодбата со Албанија за делегирање услуги во воздушниот сообраќај на дел од воздушниот простор над Охридското езеро. Спогодбата беше потпишана лани во ноември и со неа Албанија ја делегира на Македонија одговорноста за давање услуги во воздушниот сообраќај во дел на воздушниот простор кој што се протега над територија на Албанија. Предлог законот е доставен до Македонското собрание на разгледување и усвојување. Излезе од печат романот „Ако се родат некакви чувства“ од Блаже Миневски, посветен на љубовта на Гоце Делчев и охриѓанката Јанка Каневче. Во романот за прв пат се објавуваат автентични сведоштва за тајните средби на Гоце и Јанка, за интимните моменти, за плановите што ги имале, за венчавката што ја замислувале, но и за траумите на Јанка од загубата на саканиот. Големата љубовна одисеја на Гоце и Јанка почнала кога таа имала 22, а тој 28 години и траела речиси 3 години до крајот на неговиот живот. Кон крајот на месецов Охрид ќе биде домаќин на регионален натпревар од првата национална олимпијада за вселената настан, што е предвидено да се одржи во пет градови низ земјата, а ќе кулминира со големо финале во Скопје во септември. Настанот во Охрид е закажан за 28 април, а учество може да земат ученици од општините во југозападниот регион. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува слаб до умерен северозападен ветер. Максималната температура во Охрид е до 15 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.